Здраво, јас сум Камелија Каракашев, имам 10 години. Учам во Основното училиште Веда Церевири Тренов во Скопје и сум четврто оделение. Денес ќе ви раскажеме повеќе за книгата Како да снимиш филм. Авторот на оваа книга е Радивоје Андриќ. Тој сака да ни каже повеќе за тајните на филмот, историјата и како се снима филм. Филмот настанал од еден облак на двајца пријатели Американци. Тие цело време гледале како се тркаат, се натпреваруваат коњите. Еднаш си поставиле прашање дали коњот, кога скока, ги скока со сите четири нозе или едната допират на подот. И едниот мислел едно, а другиот друго. И направиле еден облак. Им помогнал и еден фотограф. Тој им предложил ваков план, да стават едно јаже да го оптегнат и кога коњот ќе дојде до јажето да скокне, тој да го фотографира. И после ќе ја разгледаат фотографијата и ќе видат кој е во право. По разгледувањето на фотографијата виделе дека е во право тој што рекол дека коњот скока со сите четири нозе. Исто така, браќата Лимиер, тие се Французи и во 1895 година го направиле првиот филм. А исто така, ако ги сакате да ги дознаете другите тајни за филмот и како се снима филм и историјата на филмот, прочитајте ја книгата Како да снимиш филм од авторот Радивоје Андриќ.